Whoa. Wow! Nu se place că limerul te deja. Wow! Pogledni, Calimero je dobar voletanje zmejovi. Kako da ne? Laže, Piero mu pomaga. Da vidime koliko dobro ga leta sam. Pristani da me gulickaš. Misliš da si smešan sa tvoje da gulickanje? Ki vidiš koja te fatam? Ej, vnimavaj na mojata kamera! Držite se, dolagia me! Nikogaš nema da me fatite! Dobar si, Hop! Imaš baš ubavo modro oko, izgledaš kako bokser. Ti si vinove za se. Ke mu kažem na tatko mi koga ke dojde podos na pomene. Ne migaj, le, sam si ga napravi modro to oko. I zasluži. Drug pat nemoj da ne zadevaš. A što ako mu kažem deka ti namerno me turna? Što? To vopšto nema da mu se dopadne na čičko Arturo i samo da ve podsedam deka toj ne je bilo koji, to je policijski komandir. Ovo ne je fair. Hop, ne možeš tuko tako da lažeš. Точно. Нема да му кажеш така на татко ти, нели? Тој ќе вика и ќе му каже на татко ми и потоа ќе си го добијам. Ајде те молам. Не му кажувај. Обиди се да ме запреш. А, катастрофа. Артуро ќе му повирува на Хоп. А бидејќи Артуро е полицаец, ќе ме стави зад решетки. Со кокосовците. Катастрофа. Не можеме да дозволиме Хоп за ништо да го обвини Пиеро. Во право си, Присила. Ке докажеме дека ништо не направил. Мојата камера може би снимила нешто. Навистина? Охо-хо, ме спасивте, дечки. Супер, продолжила да снима и откако паднала. Да премотам и да пуштам. Убаво се гледа дека Пиеро не го турна Хоп, дека самиот се повреди. Валеријано, ти си гени! Ви реков дека ќе најдеме решение? И секогаш за джабе се грижите. Никогаш нема да ме фатите. Ете, уште мислиш да му кажеш на Артуро дека намрдо сум те турнал? Со тој доказ, ако го убедиш чичко Артуро, ќе си го изедам шлемот. Седно, тогаш ќе кажам дека Калимеро ме укрил. Што? Да, ме плеста со твојата лушпа, кога полета со полна брзина влечен од твојот змеј. Бапнување со луш под јајце. О, чичко Артуро, нема да биде среќен кога ќе го слушне тоа. Но тој лаже! Да те видам да го кажеш тоа. Тоа беше близо, дечки. Не грижи се, Калимеро. Ке те посетуваме од време на време додека си во затвор. Хоп, мора да ме каже вистината на својот татко. Нема шанси да се извлече со тоа. Во рик против доктор Магут, тој употреби детектор на лаги за да открие каде и каквето го сокрил богатството. Детектор на лаги? Точно, машина која погодува дали лажеш или не, може би има таква во работилницата на Да Винчи. Немаме време за губење, дечки, кон мелницата. Електричен измислувач на шеги, автоматски размачкувач на путер, супер погодувач. Изгледа како машината на Супер Рик. Супер погодувач! Со ова Хоп ќе мора да ја каже вистината, бидејќи не смее да излаже. Тоа е токму она што ни треба. Mm.
ке го проба, кој ке го проба? Треба само вака да го ставиш на главата. Еј, зошто јас да го пробам? Ајде, Пиеро, обиди се да кажеш нешто. Епа, Пиеро е најсмешен. А? Чудово не работи. Ке се обидам нешто друго. Пиеро е најсилен во групата. Нешто сериозно не е во ред со оваа направа? Јас на вистина сум најсилен, нели? Да, во право со си, Пиеро. Чудно е. Ајде јас да пробам. Во мојава рака има балон. Супер погодувачот работи совршено добро. Го повлекувам тоа, не мислам дека овој изум работи многу добро. Чекај, Калимиро. О, изумот не е завршен. Потребни се прилагодувања пред да може да се стави во употреба. Да, и јас можев да ви го кажам тоа. Не можеме да го употребиме изумот на Хоп. Ако полуди пред Артуро, тоа да ќе биде катастрофа. Но не можеме да дозволиме Хоп да излаже. Тоа е многу нефер. Чекайте малку. Не е важно дали имаме машина која работи. Току Хоп да мисли дека работи. Фатив. Треба да ги синхронизираме радиофреквенциите на овој далечински управувач со супер погодувачот. Потоа ќе можеме да го контролираме од далечина. Лесна работа. Погледнете. Точно или неточно. Валериано, ти си гений. Дечки, кога Хоп ќе види дека супер погодувачот може да ја препознае неговата лага, ќе мора да му каже вистината на татко му. Но чекај ти му уште нешто. Да ги сокриеме иницијалите на Да Винчи, за да можеме да го извадиме изумот од мелницата. Брзо кон паркот! Но ти реков дека не ти го украдов твојот морков. Тога што криеш во твојата десна рака? Ништо, фати ме ако не ми веруваш. Внимавај што правиш, празно глав. Еј, зајков си! А што е ова? Ова е супер погодувач. Може да каже дали оне што го велите е точно или неточно. И никогаш не греши. А татко ми ќе го продава во супермаркетот. Сакаш да го пробаш, Хоп? Јаспер, изгледа забавно. Јаспер. На училиште имам најдобри оценки. Ние зајковците сме најсупер. Навистина функционира. Сега јас сакам да пробам. Е, не сум завршил. Скип го украде мојот морков. Ајде, што е? Знаев. Врати го. Ајде, врати го веднаш. Е, па предоцна. Како мислиш предоцна? Сигурен си дека се уште сакаш да го пробаш, Хоп? Да, јас сум наред. И слушајте, штом го ставиш на глава, подобро да не му кажеш што татко ти дека Калимиро ти ја папнал една. Што? Значи тоа е вашиот план? Пиеро? Се гледаме, тапчовци. Здраво, деца. Хоп, што ти е на окото? А и што е тоа на твојата глава? Тоа е неверојатна машина, Чичо Артуро. Може да погоди дали ја кажуваш вистината или не. Тек, дрна лаги. Отлично. И, Хоп, што е со твоја етоко? Епа, Калимиро, мислам да, всушност самиот се повредив додека си играв. Колку пати треба да ти кажам да внимаваш? Ајде, си одиме дома и нема играње додека окото не си заздрави. И
ти повторно, се е добро што добро ќе заврши. И тоа благодарение на кого? На Пјеро.